Под терминот конкретно го подразбираме она што е дадено непосредно, што постои реално. Под терминот апстрактно се врши означување на нешто што е мисловно, што не е дадено позитивно. Зборот апстракција потекнува од латинскиот глагол abstrahere и значи изделува. Со апстрахирање се именува мисловниот процес, а со апстракција резултатот од тој процес. Апстракција на нешто значи земање во предвид на изделените белези. Апстракција од нешто значи кога изделените белези се занемаруваат. Апстракцијата е специфичен вид на анализа, бидејќи ја претпоставува анализата. Со анализа само се расчленуваат деловите, додека со апстракција тие и се рангираат. Генерализацијата е мисловен процес на синтетизирање на општите карактеристики издвоени со апстракција. Генерализацијата има клучна улога во формирањето на поимите, бидејќи општите, нужните, суштинските својства ги протега на целата класа. Со методската постапка специјализација на издвоените општи карактеристики им додаваме некои специфични белези и на тој начин од поопштите поими ги добиваме нивните видови поими. Конкретизацијата претставува синтеза на изделеното општо со посебно или единечно.